Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Сашка Цветковска, Ирала, дали се слушаме? Слушаме, Столе. Е, Сашка, го слушнав, интересно. Фино, убаво направено. Симпатично видеото и содржајно. Имате многу теми што ги истражувате. Секојаш се бавите со корупција, со проблематични ситуации кои што не се пријатни за прашување. Сега влеговте во Охрид. Како поминавте или навикнати сте на закани, на притисоци? Како поминавме? Поминавме исто како и секаде. Зависи што луѓето подразбираат под закан или од притисок. Многу од колегите не советуваа, колеги од други редакции кои го истражуваа, не советуваа дека може би не е паметно да одиме во Охрид и да го бараме нефи син и да пишуваме за него. Се зборуваше дека човекот може да се смета за одредена безбедносна закана со оглед на неговата судска историја, во која има повеќе од 20 случаи на насилство, на физички пресметки, шверцови, што не, мислам, нефи усин е еден типичен ноторен карактер, добро познат на нашите граѓани 30 години, и не е само нефи усин, нефи усин е само охридскиот символ, во секој еден град има по еден или двајца нефи усеини. Ние не само што отидовме, туку во Охрид го тестиравме и нашиот прв модел на мобилна редакција. Значи, ние отидовме таму, таму истражувавме и дури поставивме и банери, делевме материјали со цел да ги охрабриме граѓаните на Охрид да пријават локална корупција пред дивоградбата, која во тоа време на големо се градеше кај нефи усини. Додека ние разговараме со граѓаните за проблеми за со организација и корупција пред пицеријата, позади нас работеа машините, се градеше. Во меѓувреме тоа беше најжешката тема на телевизија. И го следа внимателно и разговорот со градоначалникот и вашите забелешки. Значи, не е овде само проблем, не се проблем дивоградбите, туку комплетното отсутство на визија во урбанизацијата. Ние урбанизацијата одредува, луѓето мислат дека тоа е само некој збор, значи градење не е така. Урбанизацијата одредува каков квалитет на живот ќе имаме сите ние. Дали паметно планираме и дали користиме наука, аплицираме во начинот на кој ги дизајнираме новите улици, новите градови, новите населби, старите ги поправаме, додаваме градежни маркички. Тоа ќе ни одреди, не знам, дали нашите деца ќе може да одат безбедно на Партизанска без да ги изгази кола или на улицата на Водно. Тоа ќе одреди дали ќе живееме во безбеден град, ќе одреди дали ќе имаме висока смртност на улиците, ќе одреди дали ќе имаме квалитетен воздух, ќе одреди едноставно, ќе влијае неповратно на начинот на квалитетот на нашиот живот. И таа тема е голема. Во случајот со нефи усеини, не видовме само видовме пораст на институциите и нивна неможност да одговорат на предизвикот за устрагување со корупцијата. Имаме низан институции кои овде потфрлија. Го имаме градежниот државен инспекторат. А сите знаеме дека нефи усеини е човек од Дуи. И се очекувањата во едно партизирано општество се минимални дека тие институции ќе се погрижат и ќе го решат овој случај. Ние имавме премиер, министр за внатрешни работи и министр за економија, кои одеа и го молеа господинот нефи усини да престане да ја гради дивоградбата. Јас тоа го изјавуваа високи функционери, дека тие едноставно го замолиле човекот. Ја не знам што да кажам. Македонија, како за мала држава, е екстраординари, неверојатно корумпирана земја. А го замолуваат затоа што е коалиционен партнер. Ке падне, може би, Совет. Да, затоа што е коалиционен партнер, затоа што падне влада. Демократија. Македонија не е демократија. Ние може да се залажуваме многу. Нова Македонија влада е партократија. Тоа го гледаме најдобро и сега во време на COVID-19. Ние имаме партии кои неодговорно и манипулативно објавуваат соопштенија во кои што ги бранат интересите на профитерите и не се на страната на институциите. Времења како пандемија, на пример, се најголема шанса за оние кои са за криминалците и за корумпираните. Ние во меѓународната мрежа за известување за организиран криминал и корупција сме посветени да ги следиме сите случаи за COVID-19. И отприлика слично како случајот со нефи. Наскоро ќе читате, Нирала, и повеќе за ова. Добро, Сашко, има еден коментар. Вели вака еден коментар, без никакви навреди, меѓутоа, може некој ќе рече малициозен, ама Боки 13 е појак од короната. Боки 13, 1,5 милиони евра, корона нешто над 300.000 евра. Деме колку пари земале од Систина, ме разбираш? А, да. Добро. Малициозен, може би е. Таков е коментарот, да.
Не сакам никога да навредам, меѓутоа генерално е, гледам Гейтс 20 и не знам колку милиони долари донира за спортистите, по милион најмалку еве Федерер, Џокович и кај нас бери кетврсен на тие пари малку многу што ги одвојуваат спортистите. Меѓутоа дали нашите бизнисмени еве одвоја некои од нашите компании да ја споменам Алкалит, дали нашите бизнисмени се навистина толку богати или се сепак сиромашни, се прават дека се многу богати или пак немаат никакво чувство за општествена одговорност? Не можам да ти одговорам најдиректно, малце е покомплексно прашањето, прво за какви бизнисмени станува збор. Дали тоа се оние бизнисмени од кои го бараме да го вратат она што нам не припаѓа или други бизнисмени? Бидејќи сите ние овде 30 години, јас работам многу помалку од тебе, Стола, ме знаеш од почетоците, 9-10 години. Во овие 10 години, она што е видливо е дека медиумите се окупирани од бизнисмените. Најголем дел од медиумите во Македонија, секоја честни исклучоците, се водат од луѓе чиј примарен интерес не е медиумскиот бизнис, туку нивните други бизниси. Ова се генерални меѓу најбогатите луѓе од Македонија. Тие постојано биле тема на спекулации, контроверзни, но и на добро издржани текст тестови со факти, аргументи и докази во кои се имплицирале сериозни кривични дела и се сугерирала висока корупција. Ниту една влада, ниту една партија во 30 години не успеа да истражи ниту еден од овие случаи. Ние ги имаме на пример две болници сега кои прават приватни тестови за COVID-19. И тие се представуваат себе се како обштественици кои му враќаат на обштеството и сега нудат тестови во време кога државата ги нема. Значи, тие не спасуваат од институциите наши кои ние сме ги создале. Во време на криза, ја секогаш би била на страната, би била заинтересирана да ги заштитиме институциите, бидејќи тие се наши, не на Заев, не на Груевски, не на Мицковски. И сега ние имаме, треба да кажеме фала дека ова е некаков допринос, прво плаќаме за тие тестови. Второ, ова се луѓе кои профитираа од државно спонзорирани сделки во стотици милиони во изминатите години, дел од овие луѓе барем. И сега го имате кревкиот бизнис во една и онака урнисана економија, бидејќи кога немате, кога луѓето ваши се селуваат, немате пазар на труд, кога немате пазар на труд, немате економија. Тоа е Македонија и има неколку крупни фаци да ги речеме. Кои се онака ситни олигарси, ако мене ме прашуваш, моето искрено мислење, на пример, не можете да ги споредувате овие луѓе тука како со не знам, со тама работа. Луѓе со навистина многу пари, како било Џукановиќ, речеме, тоа е да речеме покрупен криминалец, така? И да, така што ја немам очекување од овие луѓе. Моето очекување се дали институции ние треба да се дека овие нашите за криминал не ги бива доволно. Па искрено да, бидејќи ние дозволивме луѓе без никакви вештини, никакво знаење и никаква рационална, никакво рацио, да не можеме да намерам рацио во тоа. Како сме дозволиле вакви луѓе да дојдат на високи позиции, таму да седат долго време и да управуваат со нашите животи. Така што знаете, ова не е криминал, ова е обично силеџиство. Децата си играат на улица со топката и едно дете поминува насилно, динаат на другото дете, му го граба со доледот, му удира бокс и трча. Тие луѓе управуваат со институциите на Македонија, тие луѓе се во разни проблематични, неморални, неетички, криминални врски со бизнисмените за кои вие прашувате дали ќе донирали или не. Јас не сакам никој да донира ништо во нашите институции, освен тие што имаат екстра. Прашањето е што правиме со сега кога гледаме како се распаѓаат нашите институции, благодарение на долго одржуваната, длабока и висока корупција. Да, добро би ни дошле дело тие. Добро би дошло, да. 5 милиарди, колку вика дека се 5 милиарди долари или евра исцицани од буџетот за десетина години. Е, тој па тоа во Будимпешта да прашам, каде има пари. Да, добра, да не бидеме... само Сашка, за крај само со Нефи, не ми кажа каква и беше комуникацијата, имавте ли директни следби? Комуникацијата беше стандардна, немаше никакви посебни проблеми, Нефи усини си ја кажа својата страна, не сакаше да се снима, тоа беше тоа. И тој се уште гради во Охрид, не знам дали сте поминале, дали сте наминале низ Охрид, во Чершијата тој изведува уште една зграда, многу близко до неговата предходна. Мислам, ништо не е променето, не само што не е променето, ако ме прашувате, мене и влошено. Обштината нема средства да се снајде, не ни може да ги урне и да има волја. Колку што паметам, градоначалникот дури бараше и средба, доаѓаше во Скопје со министерката за финансии Нина Ангеловска, со цел да обезбеди пари за уривање на демоградбите.
Ако министерката не дала пари, а очигледно е дека не дала, значи дека ние не гледаме волја кај централната власт да го помогне локалната власт и да се справиме со корупцијата. Нашиот проблем сепак е волјата, а не дали ингеренциите се државни или локални. Тоа е само мобет во којшто одговорноста, топката на одговорност се само се префрла. Вака велат, дали има судска завршница за сувенир Самоков? Не. Тоа е приказна на која работевме, регионална приказна за шверц со муниција, во која беше вмешан и менеджментот на ова, на ова фабрика. Оваа приказна ни донесе многу проблеми кога работевме на неа, па дури таа во комбинација со друга доведе до тоа да работиме под физичко обезбедување неколку месеци. Не можам да кажувам никакви детали за тој случај, но можам да кажам дека нема разрешница, никаква случај. Сашка, за крај, за да кажеш нешто, шо работите од дома, короната ве стави сите дома, па, мојот стан е претворен во студио и овде снимаме кога имаме потреба да снимаме, но лимитирано и не повеќе од 20 до максимум, ако има потреба тројца колеги, се дезинфицира, има протокол за работа, најмногу користиме дигитални алатки да комуницираме, се трудиме да најдеме средства да инвестираме во нови подобри, бидејќи ова е состојба која очигледно ќе трае подолго и проблем е да се известува. Има многу важни приказни, како е Самоков, Славија, кои ете, за жал, поради ковидот, ке изгубат внимание, а тоа е нешто што ние сакаме да го спречиме, бидејќи мислиме дека корупцијата е многу важна тема и сите тие приказни се многу важни за да престане работата на нив. И се трудиме да се снајдеме во новата реалност сега за сега. А само ке ми даде шанса, Столе, сакам да им одговорам со една кратка порака на двајцата гледачи што ти се јавија. Едниот кажа, првиот, кога ќе се најде јунак да го реши проблемот, тогаш ќе се реши. Јунак нема да се најде, ако ние не посакаме да има јунак или ако ние самите не сме јунаци. Така што сакам да ги уверам граѓаните дека тие имаат повеќе мокот што мислат, дека партиските центри не се нивни храмови, туку институциите, кои ние граѓани сите заедно сме ги формирале и дека сите ние можеме заедно да бидеме јунаци, заедно се бориме за подобар и поквалитетен живот и институции кои ќе функционираат во нашиот интерес, треба да станеме и да ги одбраниме кога гледаме дека што се случува. Парадокс. Довидерски истражувачки приказни.